активности. Вие и вашиот дух не се смирувате, значи, организирате денеска активност, сѐ со цел мултиетничка дружба на децата од училиштето Вапцаров. Што конкретно денеска ќе работите со децата? Во соработка со Синалко, значи со Сеча, организираме ден наречен Игри без граници, значи ќе се натпреваруваат сите деца од прво до пето одделение, тоа се околу 500 деца. За сите деца имаме спремено поклончиња од Синалко, значи ќе се натпреваруваат во пет игрички, од кои трчање, значи во вреќа, потоа ќе имаме куглање, значи носење на производите од Синалко, значи чашички, шишиња, значи сѐ со цел да не им паднат. Кажи ми, единствената цел која е за една ваква активност да организирате? Целта е, значи, децата сите да се дружат меѓу себе, без разлика, значи, на вера, националност. Исто така да ги уклучиме и децата со попреченост и се разбира, да, да ги надминеме разликите и се разбира да го развиваме спортот, спортскиот дух во децата. Денес сме тука во Основното училиште Никола Вапцаров со цел да ја поддржиме активноста на учителката Билјана Гунова, која се спроведува во паралелките од прво до пето одделение. Редовна пракса на Сеча од Струмица е да поддржува вакви активности за најмладите под покровителство на Кожувчанка од Кавадарци.